Некои од повредите се со старо потекло, некои се со ново потекло. Донесено е во, значи, коматозна состојба и е префрлено во, нели, клиниката за анестезија, реанимација и интензивно лекување Карил. Направени се сите инвестигации, нели, проследена е терапијата. Денес е состојбата релативно стабилизирана. Детето е, бебенцето во суштина е подобро. Сѐ уште немаме контакт со него, значи не е на апарати за дишење, само дише и денес сакаме да започнеме и со негово хранење. Мобилизација на долгата коска, таа што е акутната, значи фрактура е мобилизирана. Во суштина го проследуваме уште наредни 24, 48 сата и доколку е со подобрување ќе биде префрлено во делот на дечијата хирургија. Мајката не е со него од вчерашните вечерни сати, социјалните служби го преземаа, на бебенцето му одреден старател и така да ние само со старателот комуницираме.